Здраво, дечки, ние сега идеме на кај вас. Вие добре дојдовте, ние сега идеме. Не. Здраво, луѓе, добре дојдовте, добро ве најдовме. Денеска ќе снимаме некој фудбалски прежи. Челенџ? Челенџ. Челенџ accept. Не, денеска ќе снимаме некој пропали кросбар челенџ таму. Имаме овде една топка, имаме уште една и не знам што ве боли два, колку топки имаме, ама. Ама кога ќе правиме сега, кој ќе јави прв, кој ќе јави втори, кој ќе јави трет, и изгубникот што ќе јаде. Ај, 10 склека, изгубникот 10 склека. Ајде. 10, 3 милиони вјус ќе направиме. Да, добро, специјален гостин. Крсте! Мајсторе! О! Јас сум прв, батица. Јас ќе победам. Е, верувајте во мене. Ова е физичар и знае како работа топка, се и знае точно колку сила да. Знае. Вака се шутира. Сега. Вака, туш. Парарам тан та тан та тан тан. Е, ја чепна, се важи, се важи. Чепна. Слушам, луѓе, ако футнам, сакајте ме пак. Не ме оставајте осаме. Ајмо, рај футне. Туш. А, изгледа. Ја чади тоа. Види. Пуста те, брат. Па, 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 па. Фу! О! Крсте, само напред, царе. Ајде, Ништо, тој најјачи. Гази. Гледа, не. Ми кажи ми. Не, не, не. Е, ова, сечи го, сечи го, ова. Сечи. Сечи, да не сечи. Антонески, ајде. Не. Горе беше, на горна пречка погодив јас. А онде погодив, кај? А онде погодив. Мислам таму треба. Ајде, Стевче. Гордоста и иднината на репрезентација. На Република North of Macedonia. Е, браво, Стевче, браво. Што мислиш дека нормално направи? Ајде да направам и третата. Тоа е, мајсторе, браво! Е, не. Погоди горна на погоди. Дај, ова ме заебате. Не, тргни. Тргни, само фарна ти направи само. Ајде. Браво, Слави, браво. 3-3, Ватица, 100%-тен учинак. Луѓе, иначе Косово нема стан повеќе видеа, фатив женска и не требат повеќе да бидам среден. Не, дека имам врска со врските, ама. Ајде, Крсте. Ма, по 3 години го, ама. Леле, леле. Сечи, да, не. Види се. Со мишаница. Може треба да не треба. Браво, Стевче! Две има, Стефан? Еден. Амо да решиме. По, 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 4 од 4. Ја, ја, ако не погодам и тоа наше. Што беше се ова? Ево, јако е се, браво. Ајде. Не, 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 брат, шо ви е? Тоа надвор од кавата, душа сте од таму. Ќе треба со After Effects онда да правам да ставам. Ај, пе, да си одам јас, да. Ќе сега јас ќе чувам овде кај камера. Ле! За малу појке. Во последнава рунда, секој имаме некој јак шут, да речеме, од далеку, со ножички, со рабона. Сите пишете во коментар, хаштаг водителка Снежана. Да, па. Јас сега шутирам од центар. Ако погодам пречка, сите во коментар срце да ставите. И како ќе ви срците. Е, ако футнит, му пишете хаштаг водителка Снежана. А, те пошутирај. Сите во коментар водителка Снежана хаштаг. Не, не, зашо погодив дупчено, сега имам втора атемпт. Како знаеш ќе предам, ама. Не, не ја погоди. Ле, ле, ле. Не, не. Руки. Од кај ќе шутираш, Дејане? Кој те праша? Јас. Не ќе, бре, дај сега, дај школа се шутира. Од кај ќе шутираш? Не, не. Јас со рака ќе шутирам, луѓе. Ајде, може во рака, со рака воли да ама, но. Ајде, Кико, кошаркарот. Ај, валјда за кошарка го биват. Леле, ни за тоа не го бива. Леле. За YouTube ме бива, бро. Ни за тоа не го бива. Од центар. За малце, брат. Значи, краен резултат. Јас имам четири. Крсте имат како втор на второ место. Три. Три. Ама една не се важеше. Трето го Стевче и Дејан со по еден. И нашиот лузер. И нашиот силвер. Со пола. Ајде сега. Ајде со пола. Со пола јас. Добро, со пола пак си изгубил. Поразен. Ајде, сега. Ама со пола сум. Сега ќе видите што е стомачни. Ајде. Покажи стомачи. Покажи стомачи. 10 кега треба да правам. У, покажи стомачи. Покажи ги. Уф. Ау. Драгони, драгони. Ајде сега. Сега ајде 10 склека. Само 10? За те 20. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Ајде, доволно. Луѓе, фала ви многу што гледавте видео. Јас само да ви кажам дека ве сакам најмногу. Овие не знам дали ве сакаат, може и ти да И ние ве сакаме. И ние ве сакаме. Јас го мразам јутуберот. Тоа се подводи. Да ми го стапаш слабо. И ќе оставам линк во дескрипција од сите инстаграми и остали страни. Ај, кој дескрипција, ова, вака. Да, посебно од мојот ќе не има море кај си. Имате инстаграми од сите некаде на видео. Тоа ќе оставам. И луѓе мои, Ама се лажи. Извинете, јас ќе ставам поредовно видеа, треба да се вратам овде во Охрид да кажам кој е најјак, дека некои мали пиунчиња почнаа да се замислуваат дека се кралови. Така да, наскоро Кристијан се враќа на YouTube.